на оваа сесија, 145-та сесија, овие два дена што се одржува, се избра ново раководство, избрана е нова претседателка на Венецијанската комисија, професорката од Италија и поранешна министерка за правда Марта Картабија и тројца потпретседатели. Драго ми е што во Венецијанската комисија имаше консензус за изборот на сите нас, така што поминавме едногласно. Покрај мене, како колеги потпретседатели се избрани и еден колега од Норвешка и еден од Обединетото кралство. Она што посебно ме радува е тоа што јас сум првата потпретседателка која што е избрана од Македонија, но не само тоа, туку и од земја која што не е членка на Европска унија, а и од оние поранешни членки од Југославија, бидејќи таму има членки во Европска унија, но сепак сѐ уште немале свој потпретседател. Мислам дека Венецијанската комисија игра голема улога во градењето на владеење на право и ширење на принципите на демократија и човекови права, и оваа моја нова функција претставува уште поголем предизвик за мене, но и одговорност да посветено работам на ширењето на овие вредности. Досега имав можност во повеќе наврати да учествувам во изработка на мислења со кои што се помагаше на земјите во хармонизација на своето законодавство, така што мислам дека практично изборот е еден вид на награда или признание за мојот досегашен ангажман.